Почитувани представници на медиумите, сакам да ви поздравам во името на сите нас овде, членови на ВМРО-ДПМН од самиот почеток, од основањето на партијата. Некои од нас беа пратеници, некои кандидати за пратеници, некои советници и така натаму, но сите ние сме тука 27 години што ги следиме сите активности и активно учествуваме во активностите на партијата. На повик на групата реформатори, решивме да ги поддржиме и да застанеме зад сите нивни активности. Сметаме, како членови на првиот повеќе партиски парламент, кој што е неспорна заслугата државотворна, кој што ги донесе сите акти на оваа држава, врз основа на кои акти денеска постои Република Македонија, го препознаваме државниот интерес на оваа иницијатива од страна на реформаторите. Сметаме дека е државен интерес ВМРО да се реформира, ВМРО да заживе внатре партиската демократија во партијата, ВМРО да го фати курсот евроатлански, чисто, јасно, гласно, неспорно, и ВМРО да биде партија со коалиционен капацитет да најде албански партнер, да може на тој начин да се врати во власта. Ова го сметаме високо патриотски чин, реформата на ВМРО-ДПМН, и тоа може да биде прв чекор кон реформата и на другите партии во Република Македонија, конкретно на Социјалдемократскиот сојуз. Зашто без партии со внатрешна партиска демократија, ние ќе немаме демократија внатре во државата. Внатрешна партиската демократија се рефлектира утре и во самата држава. Тоа е наш став и затоа сметаме дека е државнички потек ВМРО-ДПМН да се реформира, да стане повторно сериозна и јака партија, партија која што ќе гради добри односи со со Европа и со Соединетите Американски држави, и партија која ќе гради сожителство со нашите сожители албанци. Во кратки црти, значи ова сакам да го кажам, значи ние оваа група тука решивме значи да се вклучиме активно во штабот на ветераните што го формираат реформаторскиот блок во внатре во ВМРО-ДПМН, и сметаме дека ВМРО-ДПМН мора да биде јака партија, сериозна партија која што ќе претендира утре повторно да се врати во власт. Само на тој начин. Ја би дал збор на колешката Джулистана Јумеровска, Марковска. Добар ден на сите. Пријатно е денеска да се биде во вакво друштво, од причина што повеќето од нас не сме се виделе одамна. Би почнала со еден слоган со кој што ВМРО-ДПМН дојде на власт. Тоа е дека се што тргнало ќе оди до крај, односно дека промените се природна појава. Природно е во секоја партија која ќе го доживее својот зенит да настанат внатрешни промени, да настанат промени кои што ќе се одржат и на државотворниот статус на државата во која што делува партијата. Така и со ВМРО-ДПМН. Тоа е партијата која што носи 4 свети букви, која што во својот назив има демократија, односно демократски промени, и токму заради тоа сметаме дека демократските промени кои што ги започнаа овие млади луѓе со називот реформатори се вистинските промени. Оваа група не бара ВМРО-ДПМН да се напред, да се отцепи една група која што би формирала нова партија. Оваа група, заедно со нас, ветераните, кои што се многу поголеми и во многу поголем број, бидејќи ги среќаваме низ караванот за демократизација, кој што секојдневно врви низ сите градови на Република Македонија, гледа дека постои незадоволство во партијата. Не незадоволство заради што партијата што не е на власт. Сите партии може да бидат на власт и може да бидат во опозиција. И може
може би е добро ВМРО-ДПМНЕ да биде известен период во опозиција, за да точно свати каде греши, во кој момент ги направило грешките и на тие грешки да се научи за да биде добра партија. Инаку не очекуваме ВМРО-ДПМНЕ да згасне, не очекуваме овие реформаторски промени да и наштитат на нашата матична партија ВМРО-ДПМНЕ, туку бараме истата да тргне по патот на кој што беше основана, односно партија блиска до народот и која што носи проекти, која што носи демократија, која што има капацитет да владее со Република Македонија, меѓутоа и да има добрососедски односи со сите нас околу нас, да биде земја добро етаблирана во Европската Унија и пред се да одржува одлични релации со сите оние кои што сакаат да ни помогнат, а пред се тука мислам на нашиот специјален стратешки партнер, тоа се Соединетите Американски држави, да не заборавиме дека со нив имаме посебен договор кој што ја подржува нашата независност и тоа во едно време кое беше многу неизвестно. Сметам дека ова е правиот момент кога сите ние треба да се вдружиме за да очекуваме од партијата која што во моментот е ВМРО-ДПМНЕ на вистина да го врати свој тој демократски капацитет, да побара оставка од актуелното раководство, пред се од актуелниот председател, заради тоа што реков, се тече и се менува. Светот не почнува ниту од мене, ниту од нас овде присутни, ниту од актуелниот председател. За доброто на партијата, за доброто на Република Македонија, некои луѓе од врвот на ВМРО-ДПМНЕ ќе треба да си заминат. Не за да ги замениме ние. Дали тоа ќе бидат некои нови, млади луѓе? Дали дел ќе бидат и од овие луѓе присутни тука? Тука воопшто не е важно. За да постои Република Македонија, за да Република Македонија навистина чекори по вистинскиот пат, потребно е да има демократизација во самата партија. Без ВМРО, верувајте, нема Македонија. Оти тоа се свети букви кои што, за кои што многу луѓе загинале и веројатно се превртуваат во своите гробови и за идеите за кои што загинале, а кои што во овој момент дел од нив се изневерени. Токму заради тоа покажувам со нашето присуство овде, со желбата да помогнеме, пак повторно велам, не да се растури ВМРО-ДПМНЕ, туку да се врати појако, посилно, да се отиде оваа раководна структура која што само и штети, да дојдат луѓе со нови идеи, со нови проекти и натаму да ја јакнеме Република Македонија. Благодарам. Продолжение следует...